Добар ден на сите, почитувани присутни, дами и господа, почитувани организатори на овој настан. Јас ја имав среќата и желбата да бев, значи, иминатиот пат на настанот, значи, на ова природа. Се кажа многу работи, дали има потреба да се повториме или не. Сите сме сведоци на едно горчливо нешто. Јас ќе говорам во името на другата страната. Чувството кое што владе кај на нашиот народ. Секако дека говорам за албанскиот народ, секако дека и македонскиот народ. Стравот кој што на терен владе е нешто невидено и неслушнато до сега. Да живеете со страв во 21 век, кога во една цивилизирана земја за крадење на една полглас цела влада станува и поднесува оставка. Што можеме ние да направиме? Како би можеле ова позитивна енергија што е присутна тука да ја пренесеме таму каде што треба и луѓето да треба да почнат да не слушат во буквална смисла на зборот. Верувајте, тогаш работите би биле поинаку. Многу жалам за мојот народ, многу луѓе гнијат по затворите. Албанците секогаш биле се нарекувале значи фактор за дестабилизација и жртва, но вистината никогаш не може да се сокрие, мора да излезе на виделина како релативна партија која што постепено, значи, се зголемо незиниот број, движењето на реформи во ДПА, мисламе дека дефинитивно ниту одблиску не се им нема услови за да се одржат никакви избори да не се одржат. Значи, каде е проблемот? Проблемот е внесувањето на ужасните чиповите на Данте, на хаосот, на стравот во главите на луѓето кои што им брани да не направат ништо. Верувајте, во станот каде што јас живеам со моето свето семејство, значи со трочлено семејство, доаѓа ти прашува тука, доаѓа семејството да бајрами, петочлено семејство, не, јас велам, моето семејство се состои трочлено семејство и јупи. Мојот стан е конкретен пример каде што ни се случува. Значи се случува еден хаос, невиден, еден ужас, каде што Македонија ја води во неповрат. Сите сме заедно тука. Колку добро ти се обидуваме да ги објасниме процесите. Знаеме каде е клучниот проблем, почнувајќи од неспроведувањето на Охридскиот договор до крај. Почнавме еден процес и го оставивме на половина. Зошто некому му пречи нешто? Зошто некому му пречи албанскиот јазик? Зошто некому му пречи турскиот јазик? Зошто некому не му пречи македонскиот или му пречи македонскиот јазик? Значи, би сакала да ја зачувате ова позитивна енергија. Благодарам за ваквите дебати. Минатиот пат кажав, тие се старите инерции кои што секогаш сме ги имале пред нас и не ни дозволиле да одиме напред. Данте Алекери би бил многу ни завидел што не живе во ова општество, бидејќи би создал хорор ремек дела. Ние сме во зона на самракот, како што спомнав, каде што на вистина како партија многу гледаме дека нема да има некој излез во